Не очекува есен со голем број кривични досиеа, најави денес премиерот Христијан Мицкоски каде при посета на државниот катастер, за каде рече дека во изминатиот период се случувале големи малверзации. Полека се комплетираат истражните органи и очекувам дека ќе имаме оваа есен прилично доста досиеа, документирани со цврсти докази, цврсти докази. Разговаравме и со директорот за неколку кои што од овде од катастаров ќе произлезат, ќе биде интересно јавноста да ги слушне имињата, кои што се тука инфилтрирани. Некој ги слушаше во јавноста во изминатиот период, но кога ќе биде тоа све подкрепено со докази и така натаму, ќе биде на граѓаните ќе им биде многу јасно зошто се овие конструкции, зошто имаме сѐ уште активни политички глодари кои што сакаат да креираат монструозни сценарија. Мицкоски денес ја повтори одлучноста дека криминалот мора да биде исчистен од секој сегмент. Мора криминалот да биде неисплатлива професија ако сакаме да одиме напред. Во спротивно, ќе продолжиме да тонеме во ова политичко мочуриште. Како влада сме жестоко посветени по било која цена да се исчистиме од криминалот во секоја пора на општеството. Дали на улиците, дали во институциите, дали во власта, секаде криминалот мора да биде поразен и ќе го поразиме. Присуството на криминал на ова ниво, според Мицкоски, е еднакво на загрозување на државната безбедност. Главен приоритет е борбата против криминалот и корупцијата, која што е на ниво на безбедносна закана. Сѐ додека имаме високо ниво или перцепција за криминал и корупција, ние не можеме да се развиваме како држава.